Наводнувањето е спас од климатските промени. Секое растение во својот состав има од 60 до 90% вода, која му е неопходна за процесите на фотосинтеза. Во земјоделството, водата значи живот за нивите и за посевите на земјоделците. Но климатските промени и застарената инфраструктура го прават наводнувањето клучен предизвик за опстанок на земјоделците и за одржување на стабилно и исплатливо производство на храна. И официјалните податоци веќе потврдуваат дека во просек од 20 години, 10 години се екстремно суви, девет се умерени, а само една е врнежлива. И кога ги има врнежите, тие се нерамномерни, а сушните периоди, поради климатските промени, стануваат сѐ подолги и поекстремни. Без наводнување, земјоделските култури едвај преживуваат, а приносите се мали и непрофитабилни. Во земјава има изградено инфраструктура за наводнување на 135.000 хектари, но реално водата стигнува едвај до 24.000 хектари. Овие бројки покажуваат колку ни е жедно земјоделството за вода. Наводнувањето значи поголеми и стабилни приноси, подобар квалитет и повисоки приходи за земјоделците. Наводнувањето со себе носи подобра живеачка за производителите на храна. Современите техники како наводнување капка по капка и додавањето на ѓубре преку овој систем заштедуваат вода и го подобруваат квалитетот на приносот. Со инвестиции во рехабилитација на системите за наводнување и градење на нови, како и обука за правилно и паметно користење на водата, можеме да ја обезбедиме иднината на нашето земјоделство. Водата е наш најважен ресурс. Да ја направиме достапна за земјоделците.